64-годишната Елена Бајрактарова Алексовска од Гевгелија е медицинска сестра во пензија, која покрај тоа што се грижи за четири мачки и три кучиња, во својот дом нашла место и за мал штрк кој од родителите бил оставен повреден на милост и немилост на околината. Во изјава за интернет порталот Црно-бело, Елена ја раскажува приказната за тоа како штркот Мишко минатата зима останал во низината земја, додека другите птици преселници се упатиле кон потоплите краишта, а останал жив благодарение на грижата и љубовта што оваа несебична жена му ги подарила. Се враќав од градот со велосипед. Во тревата видов нешто мало бело, како се мачи, и тогаш прв пат во моите 64 години фатив мало штркче во раце. Беше гладен, дехидриран, целосно беше со рани, затоа што родителите го клукале. Веднаш го зедов со мене и почнав да му давам храна и вода, и потоа почнав со лекување. Раните за неколку дена се санираа, но едното око не можев да го спасам. Елена вели дека не знае дали штркот е мажјак или жена, но му го дала името Мишко во чест на нејзиниот покоен брат Миле, кого многумина на шега го викале Миша. Мишко го сакам бескрајно, а и тој мене, вели Елена и нагласува дека опасноста од зимата не е ништо во споредба со опасноста што за него може да се јави како последица на враќањето на птиците преселници, кои наскоро треба да дојдат во нашите краишта. Штраковите доаѓаат во парови, а тоа е сами многу лесно може да го нападнат. Уште поголем проблем е тоа што е со едно око. А од она што го прочитав како информација за штраковите, знам дека тие не примаат инвалид ниту во една група, вели Елена.